Денеска православните христијани го чествуваат празникот Воведение на Пресвета Богородица во храмот, познат меѓу народот како Света Пречиста или само Пречиста. Спаѓа во поголемите есенски празници што се празнуваат и со домашни служби. Тоа е празник на воведувањето на Пресветата Девојка Марија во Ерусалимскиот храм. Првосвештеникот Захарија ја воведе не само во храмот, туку и во светињата над светињите, во најсветото, најчистото место на храмот, каде што никој никогаш не влегуваше, освен првосвештеникот, и тоа само еднаш во годината. Така Бог преку света Захарија, кој беше надвор од себе и обземен од Бога, ја прослави умната и телесна чистота на Марија, која подоцна стана врата на спасението. Го прими во себе, го носеше и го роди Синот Божји, истовремено и Син човечки Христос. Најчистиот се роди од најчистата утроба, затоа и празникот е Пречиста. Празникот Воведение на Пресвета Богородица во храмот ни го истакнува за углед односот на праведните Јоаким и Ана, нивното исполнување на ветеното, но и нивната грижа за правилно воспитување на нивното дете. Но овој празник и денес е актуелен со тоа што укажува на потребата родителите да се заложат за правилно воспитување на своите деца, за осознавање на вредностите на својата вера, но и за одбрана од негативните пороци кои што ја уништуваат нашата младина. Овој празник спаѓа и во 12-те големи христијански празници. Тој се смета за женски празник и повеќе го празнуваат младите жени, особено оние што уште немаат деца.